Вие не сте државата, ние сме државата. Ние сме вашите владејачи. Не вие на нас. Ве плаќаме со илјадници евра да правите милионски криминали. Повикувам сите еден по еден да излегнете од таа зграда и да не ги манипулирате тие луѓе, пошто ви се пуштени ботови таму меѓу некои од родителите. И не се плашете, не дојдовме тука да убиваме, не сме ни вооружени, ни па сакаме. Дојдовме со душа, со срце, со Бога дојдовме. Затоа што ни убивте се, ама Бог не го убивте во нас. Ова е партиско дувло. Ова не е државна институција. Ова е ВМРОвска институција, бизнис картелска институција на бизнис картелскиот партиски огранок таму кај што е во Белата палата, најбогатата партија во Европа. Ова беше огранок пред тоа на социјалдемократите и уште на не знам уште претходно кој, не е ни битно. Еве, најодговорни се јавното обвинителство на нашава држава и Министерството за внатрешни работи. И не се само овие 62 деца. Ама ми, шо друго, ништо друго. Уште 170 до 200 деца се повредени. Доживотно останати, ќе останат инвалиди, физички, психички. Дали овој фраер тука, таканаречен јавен обвинител само по потреби, партиски потреби, дали кога седна на ова фотеља, дали после толку убедувањето за криминалите, се со цел да седнат на власт, не дека ги немал и претходно. Какви работи слушавме пред да дојдат да седнат во топлите фотели кои што ние ги купивме да седат. Дали тие направија ревизија претходно, нивните претходници што работеле? Дали е направено некаква ревизија? Дали некој е затворен? Дали Зоран Заев, најголемиот криминалец и најголемиот предател на овој народ, е затворен? Не. Договор, договор. Најдобар бизнисмен е. Дали Христо Муковски е затворен? Не. Значи, дали направиле некаква ревизија? Значи, тие се соучесници затоа што го криеле криминалот. Го повикувам слободно да излезе од државна институција, затоа што вие сте узурпатори.